Утрински стихови од Библијата. 18 февруари. Бог е задоволен со својот возљубен син. А кога Исус беше крстен, веднаш излезе од водата. И ете, небесата му се отворија, и го виде Духот Божји да слегува како гулаб и да се спушта над него. И ете, глас од небесата говореше: „Овој е мојот возљубен син, во кого ми е милината.“ Матеј 3:16 и 17. Зборовите што му се упатени на Исуса на Јордан: „Овој е мојот мил син, кој ми е по волја“, го прегрнале целиот човечки род. Бог на Исуса му проговорил како на наш претставник. Покрај сите наши гревови и слабости, ние не сме отфрлени како безвредни. Тој ни укажа милост, не прифати во саканиот. Славата што почивала врз Христа е залог на Божјата љубов за нас. Таа ни зборува за силата на молитвата, како може човечкиот глас да допре до Божјото уво и нашите молби да бидат прифатени во небесните дворови. Поради гревот, земјата е одсечена од небото и отуѓена од неговата заедница. Но Исус пак ја поврзал со подрачјето на славата. Неговата љубов го опкружила човекот и достигнала до највисокото небо. Светлината што доаѓала од отворените капии врз главата на Спасителот, ќе доаѓа и врз нас, додека се молиме за помош да му се спротиставиме на искушението. Гласот што му зборувал на Исуса и кажува на секоја верна душа: „Ова е мојот мил син, кој ми е по волја.“